Здраво на сите. Прво, една како инспирација би сакал да кажам, нема лесна цел и нема лесно решение. Тешко е да се намалат даноците, тешко е да се реализираат капиталните инвестиции, тешко е да се спроведат реформите во јавната администрација, тешко е да се дигитализира земјата. Ништо не е лесно, посебно после ваков пустош кој е оставен после последниве години. Но најтешко од се е како да се вратат младите во земјава. Или да се зачуваат тука оние кои што сѐ уште не заминале. И ние се зафативме токму од тоа, од најтешкото. Токму затоа е значајно обраќањето на тие двајца млади луѓе пред мене, Васил и Самуел, но и на стотици други млади приврзаници на македонски концепт. Да покажеме дека имаме конкретни резултати на тоа поле, дека знаеме и умееме да ги зачуваме младите во земјава. Зошто е тоа толку битно? Бидејќи во нивни раце на крајот на криштата останува иднината и на партијата и на земјата. И тие се новата иднина која тек доаѓа. Доколку тие ја примат каузата денес во себе, тие ќе останат трајни борци за Македонија. А борбата никогаш не запира. Борбата е вечна и трае колку што трае Македонија. Почитувани мајки на нацијата, мајки на нашите паднати бранители и нивни татковци, почитуван претседател на владата, професор Мицковски, членови на кабинетот, нивни заменици, државни и партиски функционери од коалицијата Твоја Македонија, наши членови и симпатизери. Нека е честит вториот роден ден на политичката партија Македонски концепт. Ние вечерва одбележуваме во очи нашиот роден ден, нашиот роден ден на 1 август, Денот на Републиката. Па дозволете да го честитам и Илинден, Денот на Републиката, денот на идеалот за слободна Македонија, на сите родени во неа. Тука некаде седна, да, го гледам Сулеман или Дабал Сулеман, Сулеман Сулеман. Тој е етнички Турчин. Тука е и Слободанка, таа е етничка Србинка. Ерџан, кој е етнички Ром, Исмет, не знам дали успеа да седни или некаде стои, тој е етнички Албанец. Тука се и Александар и Коста, кои се етнички Власи, но и Зекир, кој е етнички Бошњак. Тука имаме полно етнички Македонци, меѓу кои сум и јас. Тоа е идеалот на Илинден, тоа е македонски концепт. Убедени во индивидуализмот, обединети, сите во Македонија да се чувствуваме и се чувствуваме свои на своето. Во подготовка на оваа вечер, своето присуство го потврдија низа наши активисти. Така тука е Живе од Јагуновце, Калина од Тетово и Душко од Брвеница. Но и Цветанчо од Ново Село и Трајчо од Гевгелија стигна последен. Тука е Горан од Крива Паланка, но и Марко од Вевчани и Даниел од Охрид. Тука сте сите мои долгогодишни соработници, пријатели и другари од детството и од младоста, за што особено ви благодарам и сум горд на сите вас. Се надевам дека и вие се гордеете на нас. Тука сме од цела Македонија и токму вие сте македонски концепт, која постои и дејствува како партија на народот. Ние се обединивме во коалицијата Твоја Македонија за да успееме, а не да не успееме. Ние сме дел од таа коалиција како обединители, бидејќи знаеме дека во овој момент од нас зависи. Доколку се пропушти оваа шанса, на оваа генерација Македонци, мислам дека ја губиме шансата за повраток на вистинска државност на нашата Македонија. И не смееме да потфрлиме. Ние прифаќаме само победа или победа. Ние можеме нормално да работиме и да ја носиме одговорноста за себе и своите семејства. Ние сакаме достоинствен живот. Ние сме новата иднина на Македонија. Честитам 2 години македонски концепт, да е вечен Илинден, да сте здрави и живи, да живее Македонија.